На вчерашната пресконференција градоначалникот Коцевски го најави почетокот на втората по ред меѓународна скулпторска колонија Велес 2020. Истата која ја носи главната идеја и порака, како и минатогодишната, заштита на животната средина, ќе се одржи од 9 до 22 октомври 2020 година. Скулптурите ќе изработат скулптури од отпадно железо и од мермер. Тие се доказ дека отпадот може да биде искористен на најдобар можен начин, да се реупотреби и намени, со што ќе биде претворен во уметничко ремек дело и ќе го претставува новиот естетски лик на градот. Координаторот на овогодишната меѓународна колонија Илко Стојановски посочи дека во време на пандемија по долги консултации со колегите решиле дека е најдобро да работат од дома. Иначе знаеме како е најдобро да биде таа колонија, да биде дружба, да има размена на искуства, да можеме да си размениме и идеи. Но се надевам дека ќе направиме сѐ од себе повторно да се видиме, значи, во теков на овие две и пол недели колку имаме работа, да се сретнеме повторно со организација, нели, на општина, да ги видиме и местата каде би се наместиле овие скулптури, заедно да ги договориме, да се спремат постаментите. Уметничките дела кои ќе произлезат од креативните раце на учесниците свечено ќе бидат откриени за време на одбележувањето на 9 ноември, денот на ослободувањето на Велес.